капитанот од боречкиот клуб Бучим, и со професор доктор Ванчо Свиганец. Како течеше самиот процес, би сакал малку повеќе околу тоа, како течеше самиот процес на пишување на монографијата, со оглед на тоа што треба да фатите настан кој што се случил пред точно 25, 26 години. Имавте ли потешкотии во однос на подготовката на самата монографија, собирање на доволни материјали, сведоштва од тогаш? Па, оваа монографија ја припремавме негде околу 2-3 години, со прибирање на податоци од библиотеки, од архиви, од Боречката федерација, од архивот на Боречкиот клуб, со разговор со поединците кои беа вклучени во настанот, така да ни требаше 2-3 години да бидат собрани сите материјали за оваа монографија. Така. Би сакал да се осврнеме и на документарниот филм кој што беше исто така подготвен. Кој е тимот кој што работеше во негова подготовка? Во моментов гледаме инсерти од самиот настан, на кој што присуствуваше и наша екипа секако. Сценариото го имаше Сашко Насев, а режисер беше Јани Бојач. На филмот, а актери беа учесниците на финалето на Светскиот европскиот куп. На самиот настан учество зема и професор доктор Ванчо Чифлиганец, тогашен повеќегодишен претседател, нели, на Сојузот на боречки спортови на Македонија, како и спортската легенда Шабан Трстена. Колку значи поддршката од професионалци како што се тие во областа? Поддршката е голема и ти даваат голем мотив за да направиме уште поголем, да биде уште подобра монографија, да биде направена уште. Така, би сакал сега да ги вклучиме и останатите гости, имено објавувањето на монографијата и документарецот по повод 25 години од освојувањето на првата светска клубска шампионска титула во борење слободен стил за боречкиот клуб Бучим Јака од Радовиш од нашата земја, се совпаѓа всушност со одбележување на 30 години од независноста на нашата држава, но и 60 години од постоењето на современото борење во Радовиш. Колку е значаен овој момент за вас и какво значење имаат овие две дела токму за македонското борење? Повелете, да. Ај, па знаеш како, другарот, како што кажа, ова е макотрпна работа, значи некои работи да ги составиш две-три целини воедно да бидат комплетирани, значи треба да бидеш жртва за некои работи и да даваш повеќе од твоето заслужено. Не случајно, професор доктор Ванчо Чифлиганец, што вика најглавниот виновник за европската и светската титула, не поддржуваше во добро и лошо. Не случајно се совпадна јубилејно 50 години од постоењето на боречкиот клуб и 25 и 6 години. Пред некој ден, како што кажавме, имаше